Во сабота на 16 јануари ќе почнат да се полнат батериите на кочански авторилига што имат на Осогово за пролетниот дел. Шефот на Стручниот штаб Трајче Сенев ни изјави дека првата прозивка ќе се изврши во присуство на дваесетина играчи, кои ќе се стават на располагање за втората полуетапа. Од клубот за минување засега најавија двајца играчи, но засега не е позната нивната нова локација. Трајче Сенев нагласи дека нови играчи на Осогово се голманот Матеј Андонов, кој доаѓа од Скопје, потоа напаѓачот Благој Статов, кој дојде од Беласица, и одбранбениот играч Христијан Коцев од екипата на Корап. Подготовките за пролетниот дел ќе се одвиваат во Кочани, а веќе се договорени и четири културни пријателски средби по следниот редослед. Осогово Брегалница Штип, 30 јануари, Осогово Китго, 6 февруари, Осогово Тиквеш, 13 февруари и Осогово Брегалница Делчево, 20 февруари. Термините се утврдени за одигрување на овие пријателски натпревари, но сѐ уште не се знае каде ќе се одиграат средбите. Инаку, првенството во Втората македонска фудбалска лига Група Исток ќе започне на 27 февруари, а во првото пролетно коло во Кочани ќе се сретнат Осогово Каменица САСА.